утре на седница на владата ќе се замрзна цената на оризот и јајцата, согласно цените кои биле претходно во текот на овој месец, а во делот на шеќерот и на брашното, веќе согласно сите податоци од Царинската управа, во делот на увозните цени и цените кои се произведуваат, значи имаме веќе намалување и трендот на намалување ќе продолжи, затоа таму нема да превземеме никакви мерки, затоа што очекуваме цените во наредните денови сами да паѓат согласно тие податоци кои ги има. Во случај тоа да не се направи од страна на трговците, кон крајот на оваа недела или почетокот на наредната недела, тие следат дополнителни одлуки и за шеќерот и за цената на брашното.